Драги скопјани, рамковната спогодба за набавка на садници, која изнесува 9,5 милиони денари, е уште еден доказ за начинот на кој се празни буџетската каса на град Скопје. Листата на цени изгледа вака. Зимзелените садници имаат единечна цена од 10.000, декоративните садници цена од 24.000 денари, а дрворедните садници од 25.000 денари. Ова позади мене се садници кои што се поставени пред околу 30-тина дена, а како што можете да видите, сите се исушени. Огромен е парадоксот што како граѓани сме обврзани да плаќаме нов надомест за одржување на јавни површини, а за возврат добиваме уништено зеленило во градското подрачје. Поради лошото менаџирање на шелегов, град Скопје доживува четиригодишна стагнација, а парите се потрошени во празни проекти. Информациите со кои располагаме кажуваат дека многу од набавените садници не биле во согласност со димензиите од техничката спецификација, па неколку од нив биле вратени на добавувачот. И повторно го прашуваме шелегов зошто во централното градско подрачје се уништени здрави дрва, додека други над 50 дрва представуваат вистинска опасност за граѓаните, не се отстранети, иако за истите има уредна документација. Драги скопјани, охрабрувачки е што знаеме дека влегуваме во последните месеци од власт на шелегов. Град Скопје има огромен потенцијал да се развива и напредува, а на нас останува да ги решаваме проблемите. Најдоброто за нашите општини е да замине шелегов, да замине Социјалдемократскиот сојуз. Ви благодарам.